Цвеќе на споменикот на 12 деца на Мокриште положија и се поклонија пред жртвите на бугарскиот фашистички окупатор делегации на Сојузот на борците на локалната самоуправа, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Општинска организација Кавадарци, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, местната заедница од село Баташа, претставници на Нашата армија, моторџиите од Тиквеш Рајдерс, кои деновиве беа три дена стационирани на Мокриште, навивачката група Лозари Исток и голем број на граѓани од општина Кавадарци, од Ваташа како село, блиски роднини на загинатите 12 деца, 12 цвета, кои беа убиени од фашистите во најубавите години од животот. Тие умреа за своите идеали, но нивната жртва ќе ја чествуваме вечно, како што на 16 јуни тоа исто беше направено пред 76 години на нивното зверско убиство. Нивниот спомен нема никогаш да биде заборавен. Инаку, во неделата на 16 јуни на споменикот на Мокриште беа собрани голем број на граѓани од општината кои чествуваа со овој настан.